Добро вечер, почитувани гледачи. Стартува уште едно ново издание на емисијата Живе и здраво, која на К1 телевизија се емитува во вторник во 19 часот. Диабетесот е една од најчестите болести на современото живење. За неа се вели дека е и тивок убиец. За она што представува самиот диабетес како болест, кои се симптомите, како се дијагностицира, но и како се лекува. Оваа вечер одговори на овие прашања ќе побараме од доктор Јасминка Зафирова, специјалист интернист од специјалната болница Филип II. Докторке, добро вечер, повтор пат во студиото на Живе и здраво и ви посакувам пријатна вечер. Добро вечер, поздрав до вас и до вашите гледачи. Повтор пат сум во вашето студио и навистина тука се чувствувам прекрасно. Се надевам дека ќе биде многу интересна оваа тема вечерва за вашите гледачи. Така. Се вели дека диабетисот е една од најчестите болести на ова наше современо живење. Што представува самиот диабетес? Диабетот или шекерна болест, како што е народски позната, по дефиниција представува хронично, по долго време, покачено ниво на шекер, односно гликемија во крвта. Причината е различна зашто доаѓа до ваква состојба, така да и поделбата на типовите на диабет е во соодветство на неговата причина. Во однос на застапеноста на диабетот, навистина диабетот представува една епидемија која што ги зафаќа сите континенти, ги зафаќа сите луѓето од сите раси, пол, возраст. Значи, точно е тоа дека е тивок убиец, ради тоа што тешко се открива, тешко се диагностицира, обично го препознаваме по неговите компликации. Годинава Светскиот ден за здравје, на здравјето на 7 април беше посветен на диабетот. Точно ради овие причини, затоа што навистина диабетот зазема едни алармантни статистички податоци. Годинава беше излезено баш на денот на здравјето со податок од 413 милиони луѓе на сите континенти кои што боледуваат од оваа болест. Со оглед на тоа што на еден откриен пациент постои еден неоткриен, значи може да се размисли колкава е бројката на вистинската бројка на овие пациенти кои што во иднина се потенцијални диабетичари. Затоа пред се беше посветен овај ден на превенцијата на диабетот, раното откривање и спречувањето на компликациите. И тогаш беше промовирана и новото мото, што ќе биде за следниот ден на диабетот, кој што е секогаш на 17 ноември. Значи, оваа година, исто така 2016, на 17 ноември ќе биде главното мото на диабетот, да ги свртиме очите кон диабетот. За превенцијата на диабетот, значи за раното откривање, примарната и секундарната превенција на диабетот и спречувањето на компликациите. Така, се тоа во укажува дека сепак е алармантна ситуацијата, како во светот, така и кај нас. Податоците велат дека во Македонија има околу 200.000 заболени лица од диабетес. Точна ли е оваа бројка? И околу 43.000 од нив примаат инсулин секојдневно. Да, 2015-та, кога се одбележуваше денот на диабетот, Центарот за здравство во Македонија, значи, излезе со тој податок. Околу 200.000 луѓе боледуваат од диабет, регистрирани диабетичари. Меѓутоа, мислам дека таа бројка е секако поголема, затоа што голем дел од нив имаат шекер на граница, кој што го не го третираат, не го откриваат, не одат на лекар, зашто го толерира добро и мисла дека тоа е во ред. Од оваа бројка што ја спомна во глобални размери, 85% се во земјите, пациентите се во земјите во развој
и земите со низок буџет. Значи, сепак диабетот е поврзан со начинот на живот, начинот на исхрана и целиот тој стандард кој што го имат, како и можностите за раното откривање на диабетот и правилниот третман на оваа болест. Така. Колку видови на диабет постојат? Како што напомнав во почетокот, зависно значи, од причините поради кои што се јавува диабетот, имаме поделба на два типа на диабет. Предходно постоја повеќе поделби, значи во зависност од возраста и некои други факти беа земани во предвид. Главната поделба со која што сега се парата, значи со која што ние работиме, е на диабетот тип 1 и диабетот тип 2. Во диабетот тип 1 спаѓаат пациентите кои што порано беа групирани како ювенилни пациенти, односно пациенти кои што се диабетот кој добиваат во младата возраст. Така да во таа прва група се сместуваат пациенти до 30-та година, како што диабетот се појавува до 30-та година од животот, додека пак во другата група имаме диабет тип 2 кај пациенти кои што се јавува диабетот во покасната возраст, значи после 45-та година. Така. Е сега да ни објасните кои се симптомите, кои се знаците кои преку кои можеме да препознаеме дали некој има диабет, почетна фаза или во некоја напредна. Обично пациентите откриваат дека имаат покачен шеќер во крвта на некое рутинско лабораториско испитување. Некогаш му придаваат значење на тоа, некогаш го толерираат, зашто е гранична вредност и сметаат дека тоа ќе се регулира со исхраната. Меѓутоа, главните симптоми на кои што треба пациентите да обрнат внимание, се обично се жалат на сува уста наутро кога стануваат, чувство на жед, на изразен на глад, слабост, малаксаност, често мокрење во ноќните часови, губење на килажа. Значи, сите тие работи се некои главни симптоми кои што може да укажат дека има некоја промена во организмот и може да асоцираат дека пациентот веќе има некој проблем со регулацијата на шекерот во крвта. Значи, овие симптоми секој треба да ги препознае, да ги разликува и кога ќе примети нешто од нив, најмалку три од овие симптоми што ги напомнав, треба да се обрати на неговиот лекар, да направат неколку диагностички испитувања и врз основа на тоа да постават или да исклучат диагноза за диабет. Така. Кои се ризик фактори кои што доведуваат до добивање на диабетес, освен ако не е, или дали е можно наследно да биде ова? За диабетот од тип 1 или диабетот кој што се јавува кај младата популација, обично причините се непознати или автоимуниот систем е вклучен во некој од тие механизми, каде доаѓа до деструкција, односно уништување на панкреасот. Во панкреасот, како што знаеме, се создава инсулинот. Инсулинот е хормон со внатрешно лач, го лачи значи панкреасот во крвта и тој го регулира нивото на шеќер во крвта. Така да, кај овие пациенти доаѓа до уништување на панкреасните клетки и автоматски, значи, тој организам нема инсулин во себе, шеќерот неконтролирано се зголемува и обично првите симптоми се алармантни, доаѓа до чувство на слабост, до промени во ацидобазната рамнотежа на крвта и пациентите често и во коматозна состојба ги пренесуваат во болница, таму откриваат дека се работи за појава на диабет. Так. Единствениот лек кај диабетот од тип 1 е инсулинот, кој што се дава од надвор. Значи, на тој начин се надоместува на инсулин кој што организмот не го поседува. Така. Кои се диагностичките методи, еве конкретно во специјалната болница Филип II? Значи, постојат повеќе диагностички тестови, некои од нив се поедноставни за секојдневна употреба, некои се малку подолготрајни. Меѓутоа, во секој случај би ги напомнала оние што се поедноставните, побрзите, со кои што навистина брзо можеме да поставиме или да исклучиме диагнозата. Во однос на ризик факторите, можеме и сега тука или покасно да кажеме неколку елементи.
Значи, која група на луѓе или таргет група би не била интересна за откривање и рано препознавање на диабетот. Значи, пациентите кои што имаат ризик фактори, оно што го спомнавте, фамилиарната оптовареност, значи, кога некој од близките роднини, најчесто родителите, боледува од диабет, тогаш многу е веројатно дека и нивните деца може да заболат, односно носат таа склоност за заболување од диабет. Возраста над 45 години, физичка неактивност, дебелина, долготрајно покачено ниво на шеќер, на маснотии во крвта, долготрајно покачено ниво на висок притисок во крвта, значи сите тие работи, полицистични јајници кај жените, значи сите тие работи се ризик фактори кои што ги сместуваат тие луѓе во една ризична група на која што треба да им се направи некој од овие тестови, кои што, ете така би кажала неколку, хемоглобин А1С или тоа е гликолизиран хемоглобин, кој што лесно се одредува од крвта и покажува каква е регулацијата на шекерот во крвта во тек на последните 3 месеци. Се базира на врзувањето на гликозата за хемоглобинот во црвените крвни зрнца и на тој начин се одредува како било движењето на гликемијата во крвта во тек на тие последни 3 месеци. Така да тука може да се види ако е над 6,5% во крвта, тогаш можеме слободно да поставиме дијагноза дека пациентот има диабет. Постојат и други едноставни испитувања. Тоа е фастинг плазма глукоза, исто така еден едноставен тест кој што се базира на одредување на гликемија во крвта после гладување повеќе од 8 часа. Значи со ниско калоричен внес на храна, значи не значи апсолутно гладување, туку внесување на храна која што не е богата со калории. После 8 часа се одредува нивото на гликемија во крвта. Ако е тоа ниво поголемо од 7 милимола на литар, тогаш исто така можеме да поставиме дијагноза на диабет. После постпрандијалната гликемија одредување, значи тоа е гликемија после 2 часа од оброк, ако се одреди. Ако е таа гликемија над 11 милимоли на литар, исто така тогаш поставуваме слободно дијагноза за диабет. Така. Споминавте над 45 години дека лицата кои што се на таа возраст се имаат поголема склоност да заболат од диабетес, но постои ли возрастна граница? Може ли помлада личност да добие диабетес? Диабетес од тип 2, предпоставам, за тоа прашувате. Значи, можно е. Сега веќе се поместени тие граници. Не е строго на 30 години тој диабетот тип 2. Сме имале пациенти кои што се навистина млади, а заболеле од диабет тип 2. Значи, тоа се должи на нездравиот начин на исхрана, недоволната физичка активност кај младите, недоволната посветеност на здравиот начин на живот, како на родителите, така и може би и на системот на образование. Може би треба повеќе да обрнат внимание на начинот на исхрана, на физичката активност кај децата. Постојањето на компјутерите, значи ги оддалечуваат децата од секојдневните физички активности. Значи целиот тој начин на живот условува да се појават овие болести кои што се резервирани за постарата возрастна популација и кај младите луѓе. Значи сме имале и 12 годишно дете со диабетот тип 2, што навистина представува нешто алармантно. Така. Кој се друг има ризик да заболи од диабетес, освен сите овие групи кои што ги споминавте, начинот на исхрана, начинот на однесување, начинот на живот? Дали може од некакви други компликации, од некакви други болести да произлезе и диабетес кај пациентите? Па, може да се случи тоа, значи кај некој воспалителни заболувања на панкреасот, тумори на панкреасот, кој што панкреатит, значи кој доведува до деструкција на панкреасот, може да дојде до уништување на панкреасот и недоволна продукција на инсулинот. Постојат и други заболувања кои што го качуваат нивото на шекер во крвта, како тумори на надбубрежната жлезда. Меѓутоа, тоа веќе не е типичен тип на диабет.
Значи тоа е компликација на некоја одредена болест или на некои лекови кои што пациентот ги прима. Така да гликокортикоидната терапија исто така го накачува нивото кортикоидите, го покачуваат нивото на шекер во крвта. И пациенти кои што страдаат од реуматоиден артритис се на долготрајна кортикоидна терапија, имаме покачено ниво на шекер во крвта, но тоа не значи дека имаат диабет од овие два типа кои што ги спомнав јас предходно. Така. Може ли да се спречи диабетесот? Може ли ако кај одреден пациент е забележан во некоја помала доза со одредена терапија и нормално дисциплинираност на пациентот, сосема да се излечи оваа болест? Болеста диабет е една хронична болест, која што обично ако се открие рано, ако се насетат тие симптоми во раната фаза, може успешно да се менаџира. Самиот диабет има една предфаза, која што ја викаме предиабетес. Значи, во таа фаза, ако се открие диабетот, тогаш може успешно со начинот на исхрана, со намалување на килажа, со вклучување на физичка активност, со регулација на дополнителните ризик фактори, како покачениот крвен притисок, маснотиите во крвта, сето тоа успешно да се изменаджира и да се дојде до регулација на шекерот во крвта. Затоа што ќе кажам дека кај типот диабетот тип 2, пациентите имаат инсулин во себе. Значи, нивниот панкреас работи. Меѓутоа, проблемот е што ткивата не реагираат на инсулинот што го имаат во себе, затоа што се јавува една инсулинска резистенција, отпор на самите ткива кон инсулинот. Или пак тој инсулин е недоволен за целата маса на ткиво која што има тој пациент, обично кај обезните пациенти. Продукцијата на инсулинот во панкреасот е недоволна за да продуцира целата таа гликоза, да ја повлече, значи да ја складира во органите и да искористат клетките правилно како што би требало. Значи во принцип настанувањето на диабетот тип 2 е инсулинска резистенција и недоволно количество на инсулин во крвта. Затоа може кај пациенти кај кои што не сме постигнале добар успех со терапија со таблети, со оралната антигликемична терапија, тогаш да се вклучи инсулин од надвор, значи да се боцка едноставно пациентот со инсулин со цел да се постигне добра гликорегулација. Обично развиените земји многу рано почнуваат со инсулинскиот третман, заради најверојатно и добрата едукација на пациентите. Кај нас обично имаме отпор, кога ќе спомнеме инсулин и боцкање, тогаш се јавува некој аларм, дали тоа значи крај на животот, може би стигмата, што кога ќе кажеме шекераш, е страшно дека нешто кај тој пациент се случува да, страшно. Така да постои отпор кон инсулинскиот третман, иако мислам дека е тоа најдобрата опција за пациентите, затоа што на тој начин ги спречуваат компликациите од диабетот, кој што е она страшното и опасното од оваа болест. Така. Јас би сакала тука да елаборирате малку повеќе околу начинот на лекување на диабетесот, освен инсулинската терапија. Кои се други медикаменти или други некои начини на лекување се употребуваат во однос на диабетес? Во однос на диабетот зависно е во која фаза ќе биде откриен. Так. Ако се открие во таа фаза кога имаме предиабет, кој што го класифицираме во таа група во однос на одредени критериуми, значи во однос на висината на гликемија, во овие тестови кои што предходно ги спомнав, над 5,6 наутро и до 6,9 веќе е предиабет. Пациентите викаат, мене ми е добар шекерот, имам 5,8. Значи, веќе е тоа предиабет, не е добар шекерот. И веќе треба тука да се превземе нешто за да се спречат компликациите понатака. Исто така, ако е утринската гликемија, значи помала од 7, исто така, овај гликолизираниот хемоглобин на 1C, ако е над 5,7, исто така можеме слободно да поставиме дијагноза за предиабет
Во тие фази може да се изменаджира диабетот, значи да се почне со мала доза на метформин, кој што е базична терапија, која што се дава таблетарно, обично еднаш до два пати на ден и успешно се регулира гликемијата во крвта. Пациентите не би требало да имат отпор кон овај лек, значи затоа што нема некои несакани ефекти, освен некои благи проблеми со цревата, некоја таква лесна цревна реакција, така да со една таблетка или две на ден можат успешно да го регулираат шекерот и индиректно да извршат регулација и на маснотиите, односно на холестеролот во крвта. Така. Во ова фаза препорачуваме обично би требало да има една голема соработка меѓу пациентот и докторот кој што го лекува, затоа што тогаш е многу важно да се пристапи и кон промена, комплетна промена на тој хигиено-диететски режим, значи начинот на исхрана, физичката активност, треба да има еден фидбек позитивен и од страна на пациентите, затоа што ние не можеме неограничено да зголемуваме дозата на таблетки. Ако пациентот неумерено јаде, ако не се движи, ако не посветува внимание, ако не си постави за цел и самиот да учествува во регулацијата на диабетот. Значи, има пациенти кои што навистина сериозно ја сваќаат таа фаза на заболување и почнуваат со намалување на килажа, со физичка активност, со промената на начинот на исхрана и доаѓа до стадиум кога веќе не им е потребен ни тој лек што го пијат. Но има пациенти кои што напротив, значи они си продолжуваат со истиот начин на живот, неумереност во исхраната, внесување на алкохол, недоволна физичка активност, така да ако гледаме дека и по 4 години немаме успех од ваквата таблетарна терапија, иако кај овие пациенти веќе имаме манифестни симптоми од страна на кардиоваскуларниот систем, ако имаме компликации во смисла на покачен крвен притисок, коронарна артериска болест, мозочен удар или периферна артериска болест, тогаш се препорачува префрлање на инсулински третман, кој што обично е до живота. Така. Во секој случај може да помине само со медикаменти и тоа да биде успешно се разбира доколку е дисциплиниран пациент. Да, да, секако. Така. Што е она што еден диабетичар треба да го прима, а што не? Во однос на исхрана, во однос на... Спомнавте за алкохолот, колку е... Да. Дали не треба да се конзумира. Тука мислам и на лековите. Дали постојат некакви лекови кои што... во однос на некакви други болести кои што би можеле да наштетат на самиот диабетичар? Во однос на исхраната треба да се регулира внесот на калориите. Значи, како прво, треба да се внесува нискокалорична храна, која што треба да се намали енергетската вредност на таа исхрана, во однос на јаглените хидрати и на маснотиите. Значи, внесот на маснотии секако треба да биде помало 30%, од кои што најголем дел треба да бидат незаситени масни киселини. Така да треба да се избегнува внес на маргарин, на растително масло, на такви продукти кои што можат да ја влошат самата болест. Во однос на јаглените хидрати треба да се избегнува употребата на шеќер, на рафиниран шеќер во исхраната, на белиот шеќер. Потоа внес се разбира на благо, на колачи, внес на многу тестенини, бел леп, сите тие работи кои што се штетни генерално и за други предизвикуваат се ризик фактори за други заболувања, се исто така ризик фактори за влошување на самиот диабет. Така. На кој начин пациентите кои имаат диабетес треба и можат да контролираат својата болест? Во секој случај кога ќе поставиме диагноза на диабет, за диабет, кај пациентот значи се создава некој страф од што ќе се случи понатака. За она што спомнавте, дали третманот со инсулин е за секогаш. Значи, постојат ситуации каде што даваме инсулинска терапија
но не краткотрајно. Значи да чисто да се надминат некои фази во животот или некои ситуации. Например, кај пациенти кои што имаат диабети, кои што предходно биле на таблетарна терапија, во некои екстремно стресни ситуации, како што е, например, некоја голема операција. Во стресни ситуации во животот, во случај на тешки инфекции, значи бактериски или вирусни, доаѓа до големо покачување на нивото на гликемија во крвта. Обично тогаш се препорачува и примање на инсулин. Меѓутоа, кога сите тие работи ќе дојдат во нормала, значи кај пациенти кои што се оперираат и после тоа ќе се нормализира, ќе се вратат во нормален живот, доаѓа до нормализација на гликемијата и повторно ги префрламе на таблетарната терапија. Исто така кај жени кои што боледуваат од диабет, диагностициран диабет, кои што се на таблетарна терапија, за време на бременоста мора да се префрлат на инсулински третман, со тоа што по завршување на тој период на бременоста и по завршување на лактацијата, значи продолжуваат пак, се префрлат, се враќаат на таблетарниот третман. Така. Тоа значи дека успешно може да се контролира диабетесот? Да, во секој случај, значи медицината дава многу можности за да помогне на тие пациенти и во однос на терапија и во однос на контрола. Во однос на контролата најбитна е самоконтролата која што ја прави самиот пациент во домашните услови. Обично секој пациент кај кој што поставуваме диагноза за диабет, потребно е да набави апаратче со кој што ќе мери гликемија секојдневно. Тој домашно изработен гликемичен профил е многу поважен отколку гликемијата која ја мериме ние кога ќе дојде пациентот во амбуланта. Обично тогаш може и од стресот шекерот малку да се покачи. Затоа нас не е битно пациентот да мери наутро, навечер, 2 часа после јадење, да го прави тој диабетичен профил, обично од која ќе се постави на таблетарна терапија или од која ќе се постави на инсулински третман, да видиме каква реакција има организмот, значи како се регулира шекерот по крвта. Така да, мислам дека во таа самоконтрола која што имаат пациентите е многу поважна од она што ние го правиме, затоа што не можеме секојдневно да бидеме со тие пациенти, нити пак тие секојдневно да доаѓаат во нашата амбуланта. Меѓутоа, кога ќе дојдат со еден таков профил, кога ќе ни кажат дека мереле шекер наутро во одредена вредност, потоа мереле понизок, повисок, веќе ќе имаме една представа како понатака со тој пациент. Так. Како да се намали, да се зголеми и така натака. Так. Какви компликации можат да произлезат од самата болест, шекерна болест или диабет? Самиот диабет сам по себе може би не е толку страшен, кога ќе кажеме, нивото на шекер е покачено во крвта. Многу се важни компликациите од диабетот. Обично ќе кажам дека ние ги среќаваме компликациите на диабетот во нашата болница. Пациенти со инфаркт, пациенти со мозочен удар, пациенти со артериска болест, со запушени крвни садови на нозете. Обично тогаш откриваме дека има диабет или имале некој граничен диабет кој што не го третирале. Тогаш и почнува и третман за диабетот, тогаш почнува и лечењето на сите тие компликации. Затоа пак ќе кажам дека раното откривање и превенција на диабетот спречува големи трошоци како на здравствениот систем, така и го спречува инвалидитетот на тие пациенти. Значи, не би се дозволило да дојде некој пациент до инфаркт, до байпас, до некои пореметување, дури ампутации на нозете и мозочни удари кои што доведуваат до тешки инвалидитети, ако правилно се третира, ако правилно се лекува диабетот, нема секако да дојде до овие компликации. Во однос на статистиката, пациентите кои што имаат диабет, 2 до 4 пати имаат поголем ризик да добијат кардиоваскуларна болест. Исто така, 3 до 4 пати имаат поголем ризик за добивање на мозочен удар. 60% од сите пациенти со ниско подколенични ампутации, причината е диабетот. Диабетот е причина број 1 за слепило.
причина број 1 за хронична бубрежна инсуфициенција. Значи, тука ги среќаваме компликациите од неконтролираниот рано, касно откриен диабет. Така. Од вашето лично искуство во специјалната болница Филип II, со какви се пациенти вие се среќавате, се разбира, на работа во однос на диабетот? Во однос на диабетот, обично ги среќаваме пациентите кои што не го откриле на време, па им посочуваме да почнат со третман, вклучуваме таблетарна терапија или ги префрламе на инсулински, препорачуваме да се префрлат на инсулински третман. Инаку ние она што го среќаваме, ви кажам, значи компликациите, ги гледаме најчесто тие компликации, пациенти со инфаркт, пациенти со мозочен удар, значи со ампутирани нозе, со гангрени на прстите, значи диабетичното стопало е многу често во нашата болница, гангрени, ампутации на прсти, на цели екстремитети, како компликација на диабетот. Така. Дали доаѓаат пациенти конкретно да си ја проверат состојбата во однос на покачени вредности на шекерот во крвта? Само иницијативно? Обично некој благодарение на вакви емисии како од вашиот тип, пациентите веќе некако им се отвараат тие вијуги за да размислуваат дека може би некои симптоми ги насочуваат кон некои болести. Така да мислам дека и здравствената едукација кај луѓето е малку на повисоко ниво од порано. Така да повеќето ги препознаваат симптомите, оние најосновните кои што предходно ги спомнав. И помислуваат често пати дека можно е да имаат диабет. Доаѓаат не на рутинска контрола на крвта, на гладно. И тогаш бараат и консултација со доктор, што поната, како е покачен шекерот, како да постапат. Доста од нив се принципиелни, барем од моето искуство. Сме имале доста пациенти кои што може би овие сите работи што ги спомнав. Јас сакам да им ги кажам и на моите пациенти. Може би делуваат малку и застрашувачко, и што би требало така и да биде, и стварат навистина една позитивна мисла кај пациентите со цел да се справат со болеста, да изменаджираат, затоа што со диабетот многу луѓе, ако успешно го регулираат, успешно и живеат. Познати се голем број глумци, познати актери, модели и луѓе од политичкиот живот кои што има диабет, а никогаш не сме виделе дека навистина нешто поинако изгледаат од другите обични луѓе. Така да не треба да се луѓето да се плашат од поставување на диагноза, туку да ја прифатат и да се борат со неја. Така. Со оглед на тоа што статистиките велат дека е особено голема бројката на заболени од диабетес во Македонија конкретно, дали е можеби тоа на малото внимание кое што самите луѓе си го обрвнуваат на себе си во однос на здравието? Во секој случај би кажала дека начинот на живот на кој што живееме денеска остава многу малку простор луѓето да си посветат внимание на своето здравје. Обично кога симптомите стануваат алармантни, тогаш одат на доктор. Многу ретко доаѓаат пациенти чисто за една рутинска контрола, да проверат крв, значи да си проверат тие основните параметри, да направат едно ехо, значи да си направат еден преглед на срцето и кардиоваскуларниот систем. Посебно ако имаат некои од ризик факторите кои што ги спомнав, како што се дебелината, пушењето, физичката неактивност, стресот, фамилијарната оптовареност, возраст, сите тие фактори би требало да ги насочат барем еднаш годишно да направат еден таков преглед, кој што навистина би покажал многу и спаѓа во таа примарна превенција на кардиоваскуларни заболувања, на мозочните удари и на периферната артериска болест. Значи, препознавање на ризичните групи и одредување на ризик стратификација практично се вика, која што треба да ја направи нивниот доктор. Да види во која ризична група спаѓа тој пациент и зависно од тоа да му препорача што понатака.
Значи ако тој ризик 10 или 10% или помал од 10%, тогаш потребно е тој пациент еднаш годишно да прави вакви контроли, комплетна лабораториска анализа на крвта, ехо преглед со доплер на крвни садови. Ако е тој ризик проценет од 10 до 20%, обично се препорачува на 6 месеци истиот преглед да се прави. Ако ризикот е проценет 30 и над 30%, тогаш се препорачуваат 3 месечни контроли, значи по-чести, пак во смисла на таа на примарна превенција кај пациенти кои што ги имаат тие ризик фактори и кои што се уште не заболеле од некоја болест. Така. Специјалната болница Филип II е позната по своите активности и акции кои што ги одржува во насока на зголемување на самата свест кај луѓето за собственото здравје, за превентивни прегледи, не само за диабетесот, туку воопшто за сите болести. Она што на самиот крај би сакала вие да ни го препорачате нам и на нашите гледачи, се разбира, што е она што треба да го направат, да се заштитат самите себе си од појава на диабетес или од било која друга болест? Овдека би сублимирала сето она што го кажав предходно. Пациентите не треба да се плашат да одат на лекар. Значи, треба слободно да посетат некоја институција. Ние навистина имаме многу такви акции кои што ги посветуваме на некој светски ден на здравјето или на некоја посебна тема, денот на диабетот, денот на хипертензија или слични такви поводи. Се со цел пациентите малку да ги едуцираме, да ги освестиме и да откриеме некои пациенти кои што навистина имаат некој здравствен проблем, а никогаш не отишле на лекар. Значи, да не се плашат и секако апелирам и до лекарите, кои што треба во својата група на пациенти да ги препознаат ризичните пациенти, да им посветат повеќе внимание на таа примарна превенција, зашто таа примарна превенција е на нивото на обштите матичните лекари. Тука, значи, може многу да се стори за да не дојде до компликации кои што го трошат и државниот буџет, кои што стварат голем број на инвалиди за понатамошниот живот. Така. Доктор Зафирова, јас ви благодарам за времето кое што го одвоихте и бевте повторно гостин во емисијата Живе и здраво на К1 телевизија. Ви благодарам и на вас. Навистина ми е преубаво тука во вашето студио и секако би искористила и друга прилика да ве посетам. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерашното издание на емисијата Живе и здраво и темата диабетес. Јас ве поздравувам и ви благодарам за вниманието. Се гледаме за 7 дена со нова тема.